Почитувани, хаосот во град Скопје е последица од неспособноста на ВМРО-ДПМНЕ, Христијан Мицкоски и Даниела Арсовска. Арсовска беше кандидатка на Мицкоски и ВМРО-ДПМНЕ. Тие бараа поддршка за неа. Арсовска во Белиот дворец ја славеше победата, каде ја пречека врвот на ВМРО-ДПМНЕ. На тие избори СДСМ загуби во Скопје и на официјалниот веб-сајт на ВМРО-ДПМНЕ уредно е објавено дека ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата, преку поддршка на Даниела Арсовска, убедливо победиле во Скопје и во други 42 општини. Бадијала Мицкоски се обидуваше да се оттргне од Арсовска. Бадијала изразуваше жалење за неговите проценки. Ништо не го пере Мицкоски од одговорноста за хаосот што се случува во главниот град. Наместо да се жали, Христијан Мицкоски треба да понесе одговорност за хаосот што се случува во Скопје. И градоначалничката, и претседателот на Советот, и мнозинството во Советот, и мнозинствата во надзорните и управните одбори во јавните претпријатија и културните институции, сите се поврзани со него и со ВМРО-ДПМНЕ. За само една година, ВМРО-ДПМНЕ го блокираше град Скопје. Скопје денес стагнира, нема нови проекти, нема довршување ниту на наследените, но затоа има партизација и колапс на јавните претпријатија и културните институции. Благодарам.